Администрацијата на Исер досега најмасовно во Отиња. Денес турбо се работеше од пешачкиот мост во реката до мостот кај судот, а на терен беа излезени административци од речиси сите работни единици. ЈП Исер дава голем допринос во разобувување на градот, во разобувување на државата. Секојдневно сме вклучени во разни акции. Така и денес сите вработени, вклучувајќи управна зграда, паркови зелено, јавна чистота, комунална хигиена, бања, гробишта. Значи, буквално сите вработени во јавното предпријатие Исер излегува на терен и денес за многу кратко време ќе биде средено и ова речна корито кој што остана несредено. Иако температурите денес беа повисоки, воопшто не им пречеа на работниците во уредувањето на кејот. Денес расфрламе мила, а после неколку дена овде ќе биде хортикултурно уредено со цвекиња и украсни садници. Задоволни сме и среќни затоа што можеме да придонесеме за разобувување на градот. Секогаш ќе бидеме, кога сме потребни, на терен излезени од канцелариите. Наскоро пак, дел од реката ќе добие и мини езерце. Езерцето на реката Отиња, мини езерцето на река Отиња, ќе биде направено за многу кратко време. Ние веќе напредуваме со коритото, веќе ја привршуваме активностите околу коритото и за кратко време ќе биде направено езерцето и хортикултурно средено и од левата и десната страна на реката Отиња. Од овде администрацијата на Исер ќе се вклучи и во уредување на делот од мостот кај судот до камениот мост.